Sакам многу да се видя со мајка. Нисам видел со мајка од 47 година. Сестрите мои не знаев ништо. Тие сликите само што знаев, ама и тие не знаев јас. Не ја познав ниту едната, ниту другата. Ако Евангелие ќе ми велеше која е тај, ќе си поминав таму како да не беа мои сестри тие. Цела нашата фамилија се живее во три паинства, по-поско може да рече, и во Полска, во Југославија и во Егејска Македонија, во Грција. Јас со брат ми сум во Полска, брат ми Вангел, со сестра ми, со татко ми се во Југославија, живее во Скопје. Мајка остана со двете сестри, најмалите во Егејска Македонија, во село Рудари. Само јас со брат ми во Полска. Брат ми ја ниту не знае, ниту мајка, ниту татко, ниту брат, ниту сестра. Само мене не знае. Тој имаше 2 години која го зидов јас од Грција. Март беше, ношија во 12 сато.
камбана таа клепна пред тугера и се собраме свите на Старцело. 25 март. 48-та година, 25 март. Ден евангелизму беше дома. Празнува. И на 1,5 се събрава цели дечки от селото на школата, голямо чежма велеме, и на поленките. Нощя беше. И тук рече да не беше така 4 сата, ако излегаме. Рано. Рано от авионите бегаме. Авионите бучат отгоре връз нас. Па оди папа однака па авиони други. Па легните беше тога на слънценца така. Изпаднаме от снего, там беше снег до колена, там ни средища. След не изпаднаме на рамото, рамо место няма да се скриеш. И легните бъргодеца, помни легни в зал, мали не мали легни. За мене беше много тежко, не знам за другия. Која баба ми ме преводи до Рапкова плоча, ми го даде малото завитка. Со побо и ми рече, баба, нема назад да не види. И после тръгнахме от там, по цел пат ми беше тежко. По цел пат ми беше тежко, бидејќи оставајќи дома, куќа, всичко. Маш ми беше отепан близо на близина там. Не се живеше. Како се живеше? Там оган гореше при нас. Таму ние на Синора шо беме на... Синор сме ние таму, Вамбел. И таму не се живеше. Со аероплани, со топови, со све. Шо фаргаje не можеме да живиме. За да нем се ката ден мамала, като билижите кој бек јас. Ката ден лупај, сата синя, криса, очите, по синета парчема има правен. И кни саме со правдата, цело село на нога беше да ни спрати. По-старите до Рапка плоча не проводи. По-младите до Горния мост дойде. Деца мали, на кои се велила подпазувате и отделие. От 2 години деца така беше наредбата. От 2 години деца до 14 години. От 3 години, значи и свите, и шоке знае, вете, може да се отдели детенца от 3 години. Голема боля и помина, и дечинята, и майките. Не може да се отделе. Децата ко се деле од мајките, како овците и јагнишата ко се деле, така рикае кај воловите на крта, така плаче мајките со децата. Мајката ко си одели чендото од неја, си го извади од срцето и си го преводи. Плаче, викае таму, цвиле, ама не може нешто да спечали. И таму беше дојде на војска од Грамус да се одмора. И ко стигнам таму наукаа децата, дека има војници и татковците разбра дека има деца дека заминуве во државите и дојдоа таму неколку партизани, си познаа децата од нашето село и си изјадоа вратце до границата да и носе. И таму, кога стигнаа до границата, и они си пуштија, више немаме право, вика, на јената му додиме, си цуна децата и вика, с Богом сега нема да се видиме. Пролетта беме одени во Руманија, 48 година,
a tu je sigurno jesen da stignemo u Polska. Imamo Grcija i majka i tatko, brat mi je tam i dve sestre. Imam žena tam je Rumanka, nauči makedonski. Se vikam Pando Kolašski i rodom sam od Dolnog Kotorja od Ljarinsko. Татко ми го видов во 64 година, беше дојден тука, а мајка ми не ја видов ичи. Ме вике Стаса Канзова. В Руманија живам од 48 година. Се викам Томе Андријов. Од 49 до 55 година во Руманија. Родителите не ги имам видено од 48 година. Од родителите само татко го имам видено. 58 година беше тука. Мајка ја немам видено ни еднаш. Од Словачка сум од крајот на 54 година. Пред тоа бев во Руманија, во детскиот домов Тулгеш. Роден сум во село Вишини, Костурско. Сестра ми е во Руманија. Ево сестра ми не виду 25-26 години. Беше на мен од 7 години. Другото ми беше од 10 години. Бе од село Костурско и од Ляринско и од Воденско имаше. Имаше и по мајките, и децата и знам, јас и по мајките. Беше многу тешко. Река беше, вода имаше. Замрзнато, студено беше. Времето така и кај росно, кај врнава времето. Деца мали, плаче, вике. Та и ние плачеме самите омадарките и децата плачее. Немаше некој да ни каже оти туе е пато. Сами. Дека знаеме и кани полеше око тамо одеме. Секоја жена, ова, јас, другата, крени едното дете од тие малечките. Од јас имав 3 малечки. Да не знам колку беше. Качи го едното дете нарамо. Носи го, децата големки трчат и си одат со партизаните се ведат. Пушти го на едно место, врати се, тоа седи, клечи двете долу. Врати се, земи го другото, качи го то тамо. Дур да искачиме та планината, кој неколку пати по едно дете кревавме нарамо да го искачиме горе, на варот, на планината. Еми децата беа малечки, не можее да се држе на правдо да оде. И во Кошови и донесоe мајките до Желево. Имаше од Нирици, имаше од Граждено, од Трно, од Дрено, имаше. Оштимци не видов, зашто Оштимци беа порано тргнати и преспели други порано. Ние после. Од село Смрдвеш имаше, село Брезници имаше, село Руля имаше, од Трново село, од Ошчима имаше, од сите села имаше. Јас се викам Ѓиро Ниновски, се родив во Езерец, Егејска Македонија. Во Варшава сум од 1965 година. Овде работам во компјутерскиот центар. Се викам Лазар Соломанов, роден сум во Статица. Сега живиме овде во Полша, во Варшава. Се викам Димитар Манџуновски, живеем во Варшава, скоро 20 години. Сестра ми живее од Скопје, а родителите во Титов Белес. Овие домови, по левата и десната страна, сите беа детски домови. Овде живеев и јас. Живеевме 4 македонки во една соба.
таму живеев, кога зедов писмото кога ми умре мајка ми у Грција. Се кажувам Каленасков. Роден съм в сел Езерец, в Егейска Македония. Но и от 1949 година живеем во Полша. Се кажувам Доца Когаровска. Сум родена во село Шештево, Костурско. Во Полска живеам од 1948 година, од месец ноември. Од март до тоа време бев во Руманија, исто така во детски дом. Во 48 во Руманија, во Синаја бев до 50 година, од 50 година до 54 во Тулгеш. После си заминав за Чехословачка, а тамо првиот мој дом беше во Унчин од 54 до 56. Поминав во Албанија, Руманија и тука во Вроцлав од 55 година живеам. Свршив средно ликовно училиште и после Академијата ликовна во Вроцлав. Во селото уште, во Егејска Македонија, го имам татко ми, 2 сестри, а во Полска, во град Гдајнск, живее мојот помал брат. Не, за ово дека ми е брат или дали имам нешто ич не знаев. Јас бев сам, да речеме, со тие децата и со тоа да си прави друштво, ама инак ништо не знаев. Во селото ја оставив 2 сестри поголеми од мене. Од 48 година, од денот што бегав, не ги имам видено. Многу сакам да направам една изложба во Охрид. Најдобро. Може со Константин Миладинов да прекажа зашто сакам. Орелски крилја. Как беше метна. И в наши страни беше прелетна. Да видам Кукуш, Охрид да видам нали сонце и таму мрачно облева како и вама. Еми да дојди, каму да дојди? Каму да дојде овде? Далеко е, кој е близу. Врапче да се стора да го најде, да го виде. Кај да го виде така не може. Во фустанчето на Томе ми беше облечено бебе. Е со воа го носе унака. 1 година беше Томе. Чорапките и пелената. Со воа си ја завие цел пат. Го носе. Измоча се изјави пеленките, стиска го позувата да се стопли и да му и клајме. Немаше да ја стопли. Дълг пат, многу пат. Од 30 март кини саме, дури на 9 април излегуваме во Руманија. Кога кини саме од Герман, така под Германос дола, за да зјаме преспа каму езерото, тогава времето така добро беше. И беше така смушо. Извеме децата и кладоме на ред. Една мајка од таму, друга од таму, да и пазиме децата. Тогиде децата спи и оди. Нишчо, падинај папато, сопка се, во трнја падинај, ни он ни леле. Ако да близаме до езерото, сакаш се удавиме тама, да удаиме децата. Немаше некој да ни кажат и туе па то да ни се кажи. И ни вели еден стар, де одите бре вели, езерото ќе се удавите. Земите малце каму десно, рече. Иземе каму десно сетне пато, излегуваме на планинка. Таа планинката се видиш полна трнја. Боси, голи, од ништо, врескај, викај. Деца прсти плевија, да ти кажеш, шо знам колку прсти плевија деца. Полно беше, као облак да оде. Томе ми беше бебе во раците.
Совка Канзова беше од 4 години. Славка Трпкова и таа 4 години. Му вела, вие ќе ми се држи за фустано туа, едно до туа, друго туа, ќе ме стискате за фустано. Нема да се испушчите. Ако се испушчите, ќе загините и нема затне шо ќе правиме. Пато не знам и да се влечкам така, погаз да се влечкам. У долнина беше не може да оде така дечињата да не ми се испушче. И кога се стемни на вечерта тука, не носеа, петлите, кога веруваме кар здупени, кар со ова љубовно, петлите само изслушавме, ништо не видвавме. Не видваме. Директно до битола не занесува. И од камионите во возот. Не, слего мичу битола. Надоли. И натре во возот ни дадоа нешто ко чај, нешто ко вечера, нешто тамо што беше. И тргнавме, цела ног. Tavaskor, akkor mikor ide jöttek? Hány éves volt a Matria? Hát a 4 vagy 5, nem tudom biztosan. Mert úgy volt, egy papíron nem volt keresztlevelük, vagy mi, egy papír volt ráírva, hogy a súlya mennyi, és hogy 45-ben született, úgy volt írva. Épp a Vaszjút fogadta maga is a férje. Hát mert megtetszett neki, vagy hálás kisfiú volt, aztán lehetett választani, ki mit akar. Igen. És aztán meddig maradt velük? Hány hónapig? Először 6 hónapig, akkor el kellett vinni, jött a karácsony, és, vagy ősz, és kellett iskolába járni. És ez így ment. Те биде во реди со тебе, ќе се вратиш. Или тоа почна брат ми да плачи, се разделивме и он така и ден денес остана тамо кај тие маđарски, во ствари во Маđарска. Во времето тога врнеше. Доза турваше. Врнеше. Многу врнеше. Цела своност. Цела своност така бе ме. Аз от малечка сме при баба седов и кога не знаеше романците, само по македонски ми зборуваше. Научи јас ко македонците. Со мајка ми не се виду ич. Со мајка не се виду по 48 година и со сестра ми. Имам 3 внуци, не им видено. Со родителите само со татко се видов, беше 2 пата тука. Еднаш во Букурешт, а со мајка ми не се јам видено ич. Jednocześnie mam matki i ojca, którzy mieszkają w Skopje. Chciałem jeszcze raz oczywiście przeprosić, że nie znam język macedoński i rozmawiam w języku polskim. Blagodara i przyjemno. Ja sam taki Hristof. Ovo je tukaj mi je brat mi, a to su moji sinovi, to je pogolimio je Stavros, Eveli, od Dimitar. Во Českoslovačka živim od godinata 1956. Kod idemo i depadna, kako smo bez roditelji. Во оваа улица Варшавска не само ние сме. Нема. Две фамилии. Нема други. Борисе, Георгиевски. Од кој село? Од Дурдани. Порано бе полни овие ти велја, немаше место да настане. Полно со монаши беа. Бега луѓе тука и таму, нема се. Абе, нема деца да ти велят, то дете големо се уби. Има фино дете помало тука. Не знам што го фати во 51 мисля во леве. Са разболи, то беше некој 9 години и то умрто на Моврслав и се не знам што фати и така. То се плевито, се знаеш, кога гледаја по потоак. Беа во Руманија излегоа. И таму доста да е томацко беше.
Od toga taka, bolno i ja sliko dođe tuka i umre. Sami vi kako još staname, sami šita stanati veljati. Teško je, familija ne, ljudi ne, to je teško, znaš, ovo je teško. Je teško tako bez ljudi. Sedamnaest godini pomine, koga dojde tatko mi od Grcija. Na stari godini reši da dojde da me vidi. Go pita tatko, zašto reši da dojde toliko daleko, star čovjek, se izmači mnogo. Mi reče tako ti, majka ti koga umireše, mi reče, nema da umriš dur da ne gi vidiš deceta. Ti je bez zborovi na majka mi. Személyvonat érkezik 60-ból a külső C, A, B, C vágányra. A vágány mellett tessék vigyázni. И во Руманија, бидејќи беше по борбата, не беше средено уште. Стигнавме тама, неуредие со децата во станови, во собичките, натрени оган и ништо. Април месец, врни турва. Јас се застанавме на врата, стојам и си плаче. Стојам и плаче на вратата. Децата сакат јадење, јазик не знаеш да се разбериш. И тога моментално дојде директор и ме прашува, мамо, шо плачеш? Како да му објаснам шо плачам? Он ми расправа, не плачи, Лерин се доби, рече, Лерин се ослободи, партизаните влегоe во Лерин, Лерин се ослободи. А ја плачам, не може да се смирам. Кажи ми шо плачеш, вика. И тогава, дејки пелените од позувата, му кажувам на директорот, еве, викам, шо да правам, со деца мали пелени, кај да исушам. А и пелените ми останае по пат. Еден пешкир го откинав, тој го скинав на место пелени за детето. Детето беше 6 месеци. Немаше никај да исушам, никај да исперам. Исуше во градите. Во градите пелените исушев на детето. Децата кафатија да си уче, му загинае таткови, мајки. Многу бе нажалани децата, си жалае децата. И дома веќе како беше весел и силен, фатија децата да жале, да не пее. Многу се нажали дома. И тога и веќе решиме ние свите омадархи, мајки шо беме вдовици, да му дајме еден програм на децата. Извадиме црните шоми, извадиме црни фустани, кладоме бели плачки, други шарени и му дадоме приредба на децата. Децата кога не видое, која се развеселие децата, која зведна сила децата, која фатија да веле, мајко, шубав програм ни дадоте, мајко, шубави бете. Втори, 49-та година. Дом Дисамбоб. Таму имаше деца
323, Костурцко и Леринско. Други дом, отидохме на 18-12, 49-та, до Хангяр. Там имаше 245 деца. На 27-трети Колокочов, Чехословакия. Там имаше 420 деца. От Костурцко, Леринско. Ние од нашето село беме избрани 10 омадархи. Василица Шарина, Јотевица Кјандова, Петревица Циголовска, Михалица Делјанова, Вита Циголовска, Андигона Гилевичина, Совка Рисина, Ристана Богданова. Трети, 49-та беме на Братислава. Таму имаше 600 деца. Оттам отидоме на други дом Чеморит. Таму имаше 50 деца. Преспа. Отидовме на Маđarska, дом Дохангяр. Таму имаше деца 245. Костурцко-Леринско. Отидовме оттам на другия дом, Дисамбо. Таму имаше... Сум роден во село Бапчо. Во Полша дојду во 1949 година. И цело ова време сум во Полша. Моите родители се во Југославија, живеат во град Скопје. Живеат тамо, тамо е и мојот брат. Сакам, со све душа, со све срце, како не сакам. Ќе живееме 1000 години, нема да живееме. И сакам да дојди, сакам да вода. Како не сакам? Пораз тие децата невидени. И Вашли сакам да го видам. И децата да му вида, и Вашли да го вида, и невестата да му вида. Сите сакам да ја вида. Еми да дојди, каму го да дојди? Каму го да дојде да вида? Еми далеко е. Во Полска, од Инја, онака. Далеко е, кој е близу Врапче да се стора, да го најде, да го вида. Кај да го вида, така не можам. Трички деца имаме. Тие трички свете башка држави. Nu, e frumos. Nu, zâmbeta cum o să văd. Nu, nu. Nu, țigă. Asta nu pișcă șapă, asta e. Nu dea arpa cică, asta e șapă, dea arpa. Da. 6 lei. Со стариот не се види, од 48 година не се види. Со Васил не се види ниту тој. 48 година не го види ич. И ми е многу ми е јад за да го видам. На стариот ќе му речете многу
zdravi život, odnos. I go čekame bez drugog. Ja imam 30, od 48, 30 godina, tačno. Еми да дојди, каму го да дојди? Каму го да дојде овде? Не е лесно. Ако беше лесно така, граница чека. Граница чека. Не можеш да одиш свега да дојдеш да видиш. Мајка пушта и татко му остарели. Не може да бъде по државите. Не може да оди. Јас лично бев следно во Јужна Америка, сретна исто така македонци во Буенос Ајрес, во Аргентина. Во Америка исто, Северна Америка. Знаеш ли кој е ovo? Миналото остава. Чекай да не ми плачите. Јас за тоа дојду да ве видам и да плачите. Не знаеш ли која сум, Олга или Евда? Не знаеш ли која сум? Евда си, Мари? Ајде, погоди си, а која сум?
Ами коя да ве познава майка Америка, да ве пущи Која сум, кажи. Кој Коста е, не? Коста е, мајко, Коста е, Коста. колку години Мило, имаш? нека, мајке да не ми плачите. Ами да плачите, мајка, не. Мајка, не плачи, вие ка плачите. Не плачи, Вие мајке, Васили Олга, мари? Не знаеш уште која сум. Која? Олга сум, мајко. Не ми ке плачиш сет, не. Утре ќе дојде и Евда. Ќе дојди? Ќе дојде. Ами да не плачите, мајка. Евда, не знаеш ли која сум? Евда си, мари? Ајде, погоди се, која сум? Ами која да ве познава майка Америка, да ве пушти Која сум, кажи ми? Кој Коста е, не? Коста е, мајко, Коста е, Коста. колку години имаш? Мило, нека, мајке да не ми плачите. Ами да плачите, мајка, ке плачите, можеш да плачите. Тога не греха опе. Како не ќе дојде? Ами да плачите, Јаска така не ми е убаво мене. Да ми видието да плачите. Не, мајке. Ами цели така ојде, само вие ојдете. Не ојдете со тилку дечина. Кане ќе знаеш. Чукај, сега Ване ојде да ве бара. Ојде Крстне да го бара, за да дојде да иззева плячките. Ќе дојде. Овие плячките се? Овие, на валицата. Коста, мајке да не плачите. Мајка дојде да ве види. Еми мали бете. Ами цели мали ојде, мари мајке не ојдете салде вие. Мајка дојде да се радва. Не грева опе ако им плачите. Ако што, пушти се Ване. Се Ване вие. Ќе дојде да ве бара. Со крстата не. Еми дојде да ве... Вие дјане четате, ојде Ване на Триено. Ојде на Триено Ване. Мајко не се тамо, ојде онака. Мајко не се тамо. И стварно ти не знаеш која сум. Не ме памтиш? Врвулга си или Јевда си? Како јас, да не ми кажа.